Добре дојдовте во Надкаст, јас сум Љупчо Цветановски. Имам чест денеска, мој гостин да биде пратеник од Бране Петрушевски. Добре дојде. Благодарам за поканата, чест е моја да бидам прв пат гостин во вашиот подкаст, односно Надкаст. Така, ти благодарам. Нешто вака и уште кога дојдем изгледаш многу си ми некако здрвен, исплашен, паниката од Маѓар, она што цело време го слушаме од македонската опозиција и тебе те фати мајата, нели? Да, ако сакаме да правиме шеги, да, би било интересно, меѓутоа жална е ситуацијата која што се случува во опозицијата и ова ликување на победа на Маѓар кој што доаѓа од партијата ТИСА, која што е сестринска партија на ВМРО-ДПМН со центар десна ориентација. Впрочем, заедно сме членки на Европската Народна партија. Она кое што првенствено, барем според мене, би требало да ги загрижи СДСМ е трендот на социјалдемократијата во Европа, ако сакате, па и во Маđарска, затоа што нивната сестринска партија со која што тие се членки во европските социјалдемократи освои 1,18% од гласовите и не влезе во унгарскиот парламент. Тоа е негде слично на рейтингот кој што моментално го има СДСМ во Македонија и нешто слично со рейтингот кој што лично го ужива нивниот лидер Венко Филипче, така што јас би бил повеќе фокусиран на внатрепартиските проблеми кои што ги има СДСМ, отколку да се радувам и да следам избори во други држави, особено земајќи го предвид фактот дека на последниот конгрес пред некој месец им дојдеа 60% од делегатите, имајќи го предвид она кое што секојдневно се случува, тоа е да високи поранешни и сегашни функционери на СДСМ јавно се декларираат контра политиките на овие лојалисти на ЗАЕ предводени од Венко Филипче, така што мислам дека овој фокус кој што го имаат во изборите во Унгарија треба да го пренесат во домашната политика и да се првенствено средат и реформираат внатрепартиски, а нормално како некогаш барем релевантна партија да бидат опозицијска, силна опозицијска партија која што ќе биде корективна власта и која што ќе дава своји предлози, идеи и проекти кои што би требало да ги реализираме се во интерес на граѓаните на Република Македонија. Нели е малку мазохистички, Бране, да се радуваш на победа на 3 десничарски партии влегоа во парламентот унгарски, значи 3 десничарски партии. Ти си, како што каже и самиот, припаѓаат на социјалистите, односно социјалдемократите, 1,18 е нивната. Како може да се радуваш, гледано реално, еве како вие да аплаудирате дека социјалистите тепаат некаде? Тоа е логиката, нема никаква логика. Тоа е парадоксот во однесување на СДСМ. Јас го преципирам тоа сепак дека повеќе сум навлезен во политичкиот пиар и мислам дека тие бараат некаква позитивна работа, некаква мала победа која што би можеле да ја презентираат пред нивното членство како некаков, да речеме, успех кој што би врзал своји поддржувачи, затоа што да се вратиме наназад, 21-та година тие доживеа пораз на локалните избори, тоа жесток пораз, не се реформира за жал, иако најавува. Дојде 24-та година, жесток пораз на парламентарните избори, жесток пораз на претседателските избори, дебакал, тоа се нивни изборови, во нивни извештаи, внатрепартиски напишано, не се реформира, дојде 25-та година, пред само неколку месеци беа локалните избори, каде што беа драстично жестоко поразени, уште еден дебакал во низа и никако да им дојде паметот и да се реструктурираат, реформираат и да знаат дека, да сватат дека овие политики, антидржавни, антимакедонски, антинационални, се погубни и погрешни и народот не ги сака. Јас ги разбирам дека тие некако се обидуваат на нивна штета за жал, да го заштитат Зоран Заев, да го представат како некаков голем политичар во Република Македонија, меѓутоа фактот е дека граѓаните не ги поддржуваат тие политики, жестоко ги казнуваат на избори и како една сериозна, доколку сака да биде сериозна политичка партија, а не 1,18 како што се нивните сестрински партии во Маđarска, во Унгарија се извинувам, треба да се фокусираат на нови политики, да се фокусираат на нови кадровски понуди
и да се вратат на патот на една респектабилна опозиција. Затоа што во едно демократско општество како што е Република Македонија, неопходно е да имаме силна и конструктивна опозиција. Јас ако зборувам теснопартиски, да, во ред мене ми одговара како член на ВМРО-ДПМ да имаме една полудевастирана опозиција. Меѓутоа тоа не е добро ниту за народот, ниту за државата. Ни треба сериозен коректив, опозиција која што ќе нуди и свежи идеи, која што ќе нуди нови политики, кои што на крајот на криштата ќе го подобрат квалитетот на живењето на граѓаните. Меѓутоа, тие се фокусирани на две работи. Првата работа е Венко Филипче да ја држи фотелјата во СДСМ, сметајќи дека така ќе се амнестира од одредени дејанија кои што ги правел во минатото како висок функционер во владата на Заев. Гледаме дека јавноста не ги заборава ниту модуларната, ниту времето на ковид, ниту сите оние онкологија, да не ја забораваме. Онкологија, ниту сите оние процеси во кои што постои сериозно сомнение основано дека дејствувањето на Венко Филипче било причината за тие случаи. И од друга страна, она која што се обидува да го постигнат е исто така да го заштитат нивниот врховен лидер Зоран Заев и оние сите погрешни политики, пред се антинационални, антимакедонски политики кои што ги правеше во минатото, од кои што за жал штета влечеме долгорочно, до ден денес и во иднина, и во делот на европската интеграција, и во генерално како доживаме сериозни штети од тие негови антидржавни политики кои што народот покажал дека се штетни и на избори, значи има легитимитет на исправноста на тие политики, меѓутоа близината затоа што претпоставувам Заев го постави Филипче како негов заменик, се обидуваат жестоко да го одбранат Зоран Заев и никако да се отрнат од овие и од Зоран Заев и од овие негови штетни политики за кои носител и синоним е самиот Зоран Заев. Мислам дека сепак треба малку да ги разбереш, знаеш, гледано од моја гледна точка, им требаше победа. Зошто им требаше победа? Затоа што претходно има 4 дебакља, претпоставувам ќе имаат уште многу виднина ако продолжат вака. Но што се случи? Тие ги видоа анкетите во Унгарија кои што беа дефинитивно на страната на Маđар, се ставија во одбрана, односно нели навиваа за Маđар и што се случи? Победи Маđар. И сега тие што се представуваат дека нели знаеле дека ќе победи, ова е како да играат Јувентус и некоја, не знам, екипа од долниот дел на табелата, и Орбан не е од долниот дел, но анкетите, заморот на материјалот, да не речам и се, нели, го направија тоа што го направија и тие сега, како да речат, навиваме за Јувентус и утре, поради тоа што Јувентус го тепаше Наполи, карикирам, ВМРО-ДПМН ќе падне, тие се следните. Така ми оди работава, значи, навиваа за некого и најдоа, леле, победивме, затоа што тие победија, некоја психологија, некоја, не знам, како да го опишеш, многу интересен феномен. Јас се сложувам дека им треба победа, меѓутоа нив им треба победа во Македонија и победа која ќе биде легитимирана од македонските граѓани, а не од граѓани на други држави, затоа што сепак интересот на тие граѓани во други држави е нивен национален интерес, легитимен и мора и ќе биде почитуван и тука никој нема дилема. Сите ја поздравивме победата на господинот Маđар и очекуваме убавата, добра, плодна соработка која што сме имале и со претходната влада да продолжи, затоа што впрочем доаѓаме од исто европско семејство, така што десничарството или центар десните политики повторно доминираат на европската сцена и очекувам дека ќе имаме добра, убава, плодна соработка и со оваа нова влада. Никако не можам да ги поврзам со СДСМ, ниту идеолошки, ниту во било која смисла. Меѓутоа, мене ми е интересно еден момент кој што сакам да го искоментирам. Вториот дел, односно имаше една пресконференција пред некој ден Венко Филипче, или вака вознесен од победата на Маđар и восхитен, пак за сите граѓани нелогично, не само за мене. Тој изјави дека дошло крајот на автократските режими, паднал Орбан, следен бил Вучич, значи он сега вика регионално више работи, он Македонија среди партијава, па сега више почнува и регионов да го прави. Команда на секаде се прави. И потоа наред бил премиерот Мицкоски. Многу интересно и многу е вака кога ќе се разглоби тоа, да се дојде до една проста логичка негација. Најпрвин, што значи еден автократски режим? Прво,
тоа значи еден долгогодишен период на владење, првенствено. Ние зборуваме во Македонија за влада која што е неполни 2 години власти, премиер Мицкоски, така што и од таа гледна точка не може да е автократска. Втор синоним или карактеристика на автократска власт е заробување на судството. Сите сте сведоци, верувам и ти ќе се сложиш дека најмногу критики ова влада има токму во делот на неефикасноста на судството, што значи дека прво не е заробено судството, второ немаме политички прогон против никој неистомисленик, напротив, ние во овој период имаме двајца високи функционери од оваа влада, од кој еден висок партиски функционер, кои што беа еклатантно, инфлагранти на лице место, фатени и приведени и уапсени, им следува соодветната газна. Многу е битно да се напомене дека е на лице место затоа што такви случаи порано не сме имале. Да, под притисок на јавноста, под притисок на опозиција, 30 пресконференции, сериозни пресконференции, сериозни докази, ќе се направеше некакво замачкување пред јавноста, ќе се приведе некој кој што најверојатно повеќе седеше дома отколку некаде каде што треба и се тоа ќе завршеше низ некои судски лавиринти. Ние сега имаме ефикасно действување веднаш. И третиот аргумент во делот на судството е дека ние 2 години, како власт зборам, функционираме со јавен обвинител кој што беше избран од претходната власт. Ако ви текнува, Заев своевремено, представувајќи се како голем вака реформатор во правосудниот систем, па се постави да биде председател на тело за судски реформи, што па изјавуваше дека ќе го отвори судството како пупка и се сеќавате на сите оние негови изјави. Тој исто така ветуваше во предизборите дека јавниот обвинител ќе биде избран од опозицијата. Тоа никогаш не се случи, тие прво што направија си поставија свој јавен обвинител кој што беше задолжен да врши политички прогони, нормално подоцна да биде награден за сето тоа. И сме сведоци сите што се случуваше во тој период. За разлика од тогаш, ние сега имаме судство кое што е растеретено од власта, 2 години обвинител кој што му се даде шанса да покаже се што знае во делот на правосудството, за жал не ги исполни очекувањата ниту на власта, но првенствено пред се не ги исполни очекувањата ниту на граѓаните и легитимно си поднесе оставка и е поставен сега нов јавен обвинител, од кој што и јавноста, нормално и владата има сериозни очекувања. Паралелно на тоа направивме реформи во сите 7 закони кои што се во делот на јавно обвинителство, во делот на судство, судски совет, јавно обвинителски совет, каде што се сериозно затегнаа критериумите за она кој може да биде член на судски совет, на јавно обвинителски совет, тоа се органите кои што ги избираат и разрешуваат судиите. За жал во минатото само избирале, не разрешували, иако сме имале скандалозни одлуки на судиите. Се воспоставија нови процеси, нови пракси, една генерална реформа на тој правосуден систем, која што е потврдена и од Венецијанската комисија, меѓутоа е потврдена и од Европската комисија и дел од планот за раст на Македонија, така што и тука сме ги поставиле темелите и основите да може да имаме едно независно првенствено, како што доликува на секоја демократска држава, и ефикасно судство и генерално правосуден систем. И сега очекуваме секој кој што се огрешил пред закон. Повторувам, секој, без разлика дали бил член на ВМРО, на СДСМ, на ДУИ, на ВЛЕН, сегашен, поранешен функционер, доколку се огрешил пред законот, тоа да биде санкционирано согласно позитивните законски прописи. За тоа дилема да нема никој и компромис со тоа во неколку наврати и премиерот го истакнуваше и сите ние кои што сме дел раководството дека компромис со криминалот и корупцијата во Македонија нема да има. Ние сме се легитимирале за тие политики пред избори и сме должни во овој мандат тие политики да ги испорачаме. И тука првенствено и основно се гледа разликата помеѓу една европска демократска власт, каква што е оваа влада на ВМРО-ДПМН, и она која што значи авторитарна автократска власт, што значи заробување на судството, на институциите и се она која што е одлика на една таква владење. Тука се гледа дека разликата постои, дека никако не може сериозно да биде сватена изјава дека оваа влада на ВМРО-ДПМН за само 2 години станала автократска. Она што се случува на терен, предпоставувам, не им годи
Предпоставувам исто така дека дел од паниката во нивните редови, особено кај Филипчев, мислам дека најмногу се приметува таа фацијалната експресија со мрдањето на устињата и сето тоа е делви резултат на она што ги очекува. Зборувам за новиот јавен обвинител кој сака, може, но не може, нема шанси да му наметне дека е од ВМРО ДПМН или не, Савевски дефинитивно не може таква, нели, да му закачите лепенка. Меѓу другото, деновиве премиерот најави дека има чувство дека ќе се случува конечно на што мислам дека сите македонски граѓани веќе 2 години го чекаат, конкретна силна борба со корупцијата, високата корупција. Тој најави бивши премиери, министри и сите го знаеме тоа. Го знаеш и ти, го знам и јас, знаеме и кои се, но за сега, до сега имаше едни фиокички во кои што првин еден Љовевски, а потоа еден Коцевски си ги чуваа пред нечињата, тие фаќаа прашинче, фаќаа се, нели, пајажини, но мислам дека е дојдено време и во најава е нешто што треба да се случи конечно, бидејќи реално целата поента на постоењето на оваа држава без тоа црно петно што беше минатите години што се случуваше ставено под тепих благодарение на тогашното јавно обвинителство и судовите, да не ги заборавиме, па МВР да не зборуваме за Спасовски и компанија. Конечно е време да се тргне тој тепих и да видиме што чуда има, нели, под него. Апсолутно, и јас лично сум имал стотици пресконференции со изнесување на сериозни криминали, на висока корупција во делот на високи функционери. Тоа барање на народот не е само овие 2 години од оваа влада, меѓутоа да бидеме реални, тоа барање е повеќе децениско. Дефинитивно. Еднаш за конечно во Македонија да дојде правдата. Ние ги поставивме основите, го реформиравме законодавството, обезбедивме и финансиски средства кои што им се потребни и не за поголеми плати, тоа одма го кажавме, туку во делот на оној стручен персонал кој што им треба и оние ресурси кои што им се неопходни, за кои што самите и обвинителство и судство истакнува дека се неопходни. Значи тоа е чекор кој што сме го направиле во делот на финансиската независност, кадровските промени и мислам дека сите овие основи кои што ги поставивме даваат за право сите граѓани, вклучително и ние како власт, да очекуваме и да имаме чувство дека во наредниот период ќе се изнесат пред јавноста сите тие затворени предмети во фиоки и не да бидат само изнесени пред јавноста. Она кое што постои како сомнение, задача на државните институции или да го отфрлат и да образложат пред јавноста дека да, тука постои законско действување, немало криминал, немало крадење, што вака народски се изразиме, од една страна и од друга страна онаму каде што има сериозен криминал и корупција, секој инволвиран да си ја понесе соодветната казна. Основите се поставени, кадровската екипираност е направена, имаме за прв пат во историјата на Македонија избор на јавен обвинител кој што не е обременет со одредени тесно партиско политички флоскули. Никој не му најде мана на човекот, да бидеме реални. Има прекрасна, брилијантна, би рекол, биографија која што е поврзана со неговото професионално действување. Личности со таква биографија, со таков личен кредибилитет, со такво действување во минатото, никогаш нема да си дозволат да бидат инсинуирани од било кој, вклучително и од власта, така што тоа е и суштината на поставување на такви личности, на такви високи позиции во судството и во обвинителството, за да бидат независни и да действуваат врз основа на словото на правото, а не како до сега во претходната влада на нарачани прогони и пресуди кои што сите бевме сведоци. Очекуваме независно постапување, очекуваме неселективно постапување, ова го потенцираме често, затоа што и доколку некој сега се дрзнува како што се дрзнал да прави криминал, веднаш треба законот да го санкционира, но никако не смееме да ги забораваме ни претходните функционери кои што се дрзнале да прават криминал, треба да одговараат и да си ја сносат одговорноста во вид на казна која што е согласно законите во Македонија. Само така ќе воспоставиме сериозна правна држава во која што сите други сегменти на општеството ќе може да одат напред. Имаме од другата страна еден лидер кој што спомена ти, но тоа се само дел од аферите. Тука е и Жан Митрев, тука е онкологија, тука се модуларните, тука е и марихуаната, лиценците, јагленот на вице со джипот од 130 набавка на вакцини, препостави, имаше и одно време набавка на едни респиратори кои што заглавија во Бразил. Многу се, стотици се може. Сега
Една работа е таа и заради нешто, можеби некам да преодицирам, некој ќе одговара, но свесен си дека ќе ве обвинат веднаш за политички реваншизам. Видете, тоа е работа на политичка стратегија, меѓутоа би рекол и повеќе работа на политичко лицемерие од страна на само доколку се случи. Ја искрено очекувам да не се случи, затоа што во она кое што го гледам од нивните функционери и сегашни и поранешни, кои што не се, да речеме, дел од тоа јадро на околу Зоран Заев, кои што се, да речеме, оние кои што основано се сомневаат за дека имаат сторен криминал, барем во јавните изјави се исто така согласни дека треба да имаме борба со криминалот и корупцијата, дека треба да одговараат и тие функционери од ЦДСМ, нивни сопартици кои што се огрешиле, и мислам дека под притисок и на јавноста која што со децении очекува правда во Република Македонија, сметам дека ќе се појави и таму едно здраво јадро кое што ќе се согласи и ќе ги осуди сите овие криминали кои што се случиле. Тоа нема да се деси од ова јадро на СДСМ кое што е сега на власт, предводено од Филипче, каде што врховен лидер е Заев, од едноставна причина затоа што се работи за нивни лични судбини. И ја не очекувам дека се толку доблесни да бидат толку честни пред јавноста и искрени и да се одговараат свесно јавно за тоа кое што го правеле. Меѓутоа, лицемерието уште сега се гледа. Откако се случи поразот на Орбан и тие веднаш имаат неколку пресконференции во кои што повикуваат владата да го вратела Никола Груевски, да одговарал, односно да лежел затвор за правосилните пресуди што ги има и така натаму. И добро, ќе го разберам тоа, легитимно, меѓутоа не го разбирам моментот зошто исто така жестоко со неколку пресконференции не го побараат и Васко Ковачевски да дојде да се врати во Република Македонија и да одговара. Затоа што борбата со криминалот и корупцијата не може да биде селективна, не може нашите поднаводници да не одговараат, а тугите да одговараат. Ако сакаме сериозна борба со криминал и корупција, треба да бидеме доследни и неселективни и да действуваме така во јавност. Да го повикаат Васко Ковачевски да дојде и да се соочи со правдата, да си докаже дека е невин или да си се брани, ќе му бидат нормално обезбедени сите законски услови кои што го наложуваат тоа, така што уште тука можеме да видиме какво ќе биде действувањето на ова крило на Артан Груби се врати, овој не се враќа, така малку. Еве нека го повикаат, ќе покажат пред јавноста неселективност. Јас очекувам и еве во првото соочување кое што ќе го имам со некој од СДСМ, јас ќе порам да го повика Васко Ковачевски да се врати, затоа што ние имавме, односно премиерот имаше изјава дека Македонија е правна држава, имаме правосудни пресуди, доколку хипотетички Груевски дојде на граница, државните органи ќе постапуваат согласно словото на законот. И тука никој да нема дилема. Меѓутоа, да го видиме тој од другата страна. Ако сакаме нели да бидеме неселективни и да се прикажуваме во јавноста дека сме борци против криминалот, корупцијата, висок. Ама ако се прикажуваме лицемерно и ако велиме нашите се супер, нека бегаат, овие само од ВМРО нека одговарат, ние сме честните, овие од ВМРО се криминалците, не поминува во јавноста тоа и ќе доживуваат само поголеми и поголеми дебакли ни следните избори кои што ќе се случуваат во Македонија. Една работа, така ми е премногу симптоматична. Каде е Заев? Бране, зошто го нема во Македонија? Многу долго време го нема. Не се појави ниту на восторичувањето повторно на Венко Филипче, иако беше најавен. Така, ќе напишеше некој Facebook статус од кој знае каде, нели? И го нема. Не ти е интересно тоа што го нема човекот во државата? Во Дубај, извини, не може да биде веќе, имаше таму ситуација, се уште трае, претпоставам дека фатил штрафта джафте, па едно време се појави во Кенија, каде беше на некој сафари. Ете, јас од едни информации што ги следам од медиумите сега, јас не можам толку да сум информиран за неговите движења, меѓутоа гледа по информациите од јавноста гледаме дека има доста расширено бизниси по други држави, не само соседни како Бугарија, туку еве слушавме и во Африка и каде ти не се погледам кој што беше во Дубај, така што очигледно дека е сериозно ангажиран по другите држави, за жал не го гледаме тука во Македонија за да
им помогне на македонските граѓани. Тој еднаш го прочитав на Facebook, не знам од каде му е напишан статусот, рече дека нели најави тужба против мене. А јас баш пред некој ден добив решение од Основниот суд Струмица дека таа тужба е поднесена на ненадлежен суд, односно Основниот суд Струмица се прогласи за ненадлежен за таа тужба. И тука е едно многу симптоматично нешто да се спомене, тоа дека или Зоран Заев заедно со неговиот роднина, пошто застапникот кој што му е таму адвокат исто е со презиме Заев. Да. Така што или Зоран Заев заедно со неговиот роднина поима немаат од право, во што не верувам, или од друга страна познатото функционирање на Заев, врските што ги има во судството, особено во Струмица, каде што се уште смета дека Струмица е негов личен пашалук, се обидел да издействува една пресуда против мене, сакајки да се исчисти, односно испере пред јавноста дека ете тоа кое што јас сум го говорил не било вистина. За среќа на граѓаните и на државата, очигледно е дека веќе судството е имуно и отпорно на неговите влијанија и Основниот суд во Струмица постапи согласно законите во Република Македонија и донесе решение со кое што се прогласи за ненадлежно за таа тужба. Може би мала победа, но за мене, верувате, е голема победа против поранешниот премиер, против поранешниот председател на телото за судски реформи во Македонија, во пакет заедно со неговиот адвокат и правен застапник, кој што му е и, претпоставам, роднина. Прво што помислив кога ја видов тужбата која што ја поднесе Горан Заев во име на Зоран Заев, беше токму тоа дека неговиот роднина поднесува во Струмички суд за да ги искористат врските, за да те насамарат дека си виновен, а не си, но испадна да секоја чест на судиите имало и такви. Мислам дека и тие се осмелуваат да стануваат она што треба да бидат правични после оние стеги во кои што беа со Зоран Заев и компанија, сега веќе се провуфтирани во умовите и не е тоа веќе распупеното судство. Истото мислам дека се случува и во јавното обвинителство според последните действувања и на државниот јавен обвинител и на останатите. Бубевски им поднесе на Заев и на Филипче за Жан Митрев, никој друг на заминување или не. Значи ова што следува е она што следува, но мислиш дека конечно веќе се опуштат во правосудниот систем од оние стеги, тие најдоа да зборуваат за корупција и за судство, знаеме како се случуваше, не Катици, не како беше Вилма Русковска, како беше она другата кацарска со згрешеното име Добрила, нели кумот и утнал работала, но мислам дека сум убеден дека тоа ќе се случи, затоа што гледам огромна разлика во она што значи притисок и влијание на судството што се случуваше во времето на претходната влада и на Зоран Заев и она кое што се случува денеска. Верувајте, јас воопшто не само јас, почнувајќи од премиерот па ете надолу сите ние, воопшто и да немаме никаква комуникација со ниту еден судија, со ниту еден обвинител, дури изборот на јавниот обвинител, можеби тоа не толку во јавноста се помина, така можеби помина незабележително, е дека воопшто немаше ни средба помеѓу премиерот и тој кажа дека очекувал, да, самиот обвинител очекувал, немаше таква средба, затоа што таа одлука беше донесена врз основ на биографија, а не врз основ на идни ветувања. Таков му и карактерот на премиерот, кој што лично многу добро го познавам, таква е неговата политика и очекувам дека тие стеги кои што ги имаа порано сега се оттргнати, немаат стеги. Единствено очекување од судството и обвинителство е да си работат согласно закон и ништо повеќе од тоа. Согласно закон, неселективно, мислам дека така ќе ја вратат и довербата кај граѓаните и нормално ќе изградиме една сериозна правна држава. Се друго е погрешна политика и нема да не одведе никаде. И ние сме свесни за тоа и затоа воопшто немаме намера да вршиме било какво влијание во делот на правосудниот систем.
Дали најдобар доказ за паниката во редовите на СДС и на Филипче е онаа проекција која што тој ја направи пред неколку дена со мојот колега Матеја Петровски од Алфа телевизија. Јас сум свесен, сме биле жртви многу пати на политичари кои што кажувале работи кои што не треба, но ова е во низа. Веќе Атак врз Алфа ТВ, врз Курир се случуваше, врз Плюс, Инфо, Нетпрес, значи сите што им прешат и не одат по нивната политичка палка како им одговара, критички кон нив, сачувај Боже, нема зошто да бидеме, но се случи еден преседан повторно, директен атак на лидер на партија, не е лидер, председател, лидерот води некаде, овој не води никаде, мислам, но директно му кажа на мојот колега, буквално посака Алфа телевизија да се затвори, ликуваше злорадо на повторната неверојатна, небулозна, инфантилна паралела, сега по случувањата во Унгарија. Со победата на Маѓар ќе се среди и медиумскиот простор во Македонија. Сачувај Боже, повторно ќе кажам, ова ми е но тоа многу кажува за демократскиот капацитет на Филипче, кој што не е лидер, тоа е чувар на фотелјата таму во само додека заедно октроиран лидер можеби ако има. Така. Значи тоа покажува многу за нивниот демократски капацитет и повторно покажува негација на самата негова изјава дека ова ВМРО-ДПМН, односно оваа влада на ВМРО-ДПМН е автократска, затоа што исто така карактеристика на автократски системи е да узурпираат медиуми и да затвараат медиуми кои што се критички настроени кон нив. Ние за овие 2 години не само што немаме ни помислено некаков медиум да се затвори во Македонија, напротив, премиерот секојдневно е на медиуми и секојдневно му се поставуваат најразлични прашања кои што, ако порано тоа биле 2 до 3 прашања, сега имаме по 20 на 30 на минути одговарање на новинарски прашања од сите медиуми, нешто што не било својствено порано. Гостува на секоја телевизија, на секој медиум каде што ќе биде поканет, и тоа е само разлика во демократскиот капацитет кај ВМРО-ДПМН и премиерот и она кој што го имаме од СДСМ. Ако се свратиме наназад, веднаш со доаѓањето на СДСМ започна прогонот против медиумите, кој што сега го нема, тогаш се затвори и некои многу медиуми кои што беа телевизијата, нова телевизија, нова ТВ, медиуми кои што беа критички настроени спрема нив. Ние такво нешто не покажуваме, што е уште еден доказ дека не сме автократска, туку напротив демократска власт. Загрижува фактот што еден човек кој што се представува како председател на опозиција, кој што претендира да биде висок функционер, има таков однос спрема медиуми кои што се критички спрема него и толкава нетолеранција спрема медиуми. Сметам дека со тоа ја покажува само својата маленкост, односно малата големина во демократијата кој што тој човек има. Многу разочарувачки што ете и таквите луѓе, иако е високо позициониран во опозицијата, само го уште повеќе нарушуваат кредибилитетот на луѓето кои што се занимаваат со политика и го доведуваат до тоа дереџе до кое што е особено во делот на опозицијата. Јас напротив сметам дека еден лидер на опозиција кој што се бори да дојде на власт треба да биде многу проактивен и можеби најактивен токму кај медиумите кои што критички се настроени кон него, да ја објасни својата политика, визија, вистина токму на тие медиуми, и мислам дека така ќе допре до гласачко тело кое што не е она кое што само му чука со раце на неговите настапи, туку напротив ќе ја расшири својата порека и паралелно на тоа, нели, ќе биде активен на терен, затоа што ајде да земеме последните избори кои што ете тие ги глорифицираат наредниот период, а ништо не научат од нив, треба да знаат дека господинот Маѓар по 3 до 4 пати го има посетено секое место во Унгарија. Дневно имал по 5 до 6 посети на различни населени места, секој ден зборам, во сериозен, во една година сериозна на сериозни активности и успел да допре до секој еден граѓанин во Унгарија и да си ја презентира својата визија и политика и нормално ете тоа му се рефлектирало на избори. Тоа треба да го научат они, да бидат помеѓу граѓаните,
да ги посетуваат секој не во своите партиски простори каде што се собрале 5, 10, 15 членови од тој нивен во таа нивна организација, туку напротив на терен, помеѓу граѓаните, помеѓу земјоделците, помеѓу пензионерите, помеѓу студентите, помеѓу сите категории на граѓани, вклучително и на критичките медиуми, каде што треба да си ја кажат својата вистина, и само така можеме да имаме една сериозна политичка партија, сериозна политичка опозиција во Македонија. Сето ова кое што го говориме е само доказ на безидејноста, на некапацитетноста и на немањето на демократска свест во опозицијата. За крај, како следна епизода на овој летечкиот циркус на Венко Пајтон, дали очекуваш дека, бидејќи се во добри односи со Радев, кој што во моментов е фаворит во Бугарија, да прогласат победа и по неговата победа во Бугарија на изборите кои што следуваат? Па видете, би било логично, Да. и очекувам, особено што Венко Филипче се постави како бесплатен адвокат и бесплатен амбасадор на Бугарија, пишувајќи едно писмо до Европската Унија, каде што ги прокламираше токму тезите, за среќа погрешни тези, на Бугарија, кодошејќи ја сопствената држава и наштетувајќи на сопствениот народ. Така што, гледајќи како действува тој во политиката, очекувам дека победата на Радев треба да ја прослават и во штабот на СДСМ. Така, и тоа ќе донесе промени во Македонија, така. Тоа е Апсолутно. логиката, да. И во Апсолутно Нигерија не. имало избори, ама и тие таму победиле од опозицијата и тоа ќе било домино ефекти за Македонија. Ниту една промена во ниту една држава, вклучително и Македонија, не може да од надвор. И тоа треба да го сватат. Промената може да дојде само ако е изразена на фери демократски избори од страна на граѓаните на Македонија. И тоа е основен политички постулат. Така. Се друго е замајување. Да си го исчистиш и средиш собствениот двор и да не се радуваш што комшијата преку 3 куки и 4 мала имал прекрасен среден двор во кој што... Така е. Така е. Ти благодарам што беше мој гост. Благодарам, честа беше моја. Ми беше чест. Благодарам и вам што бевте со нас, да сте не живи и здрави и секако чувајте се многу.